Вештачката акумулација во Прилеп моментално е во одлична состојба и не се очекуваат проблеми при наводнувањето во текот на летната сезона. Ова го истакнуваат од подружницата на АД Водостопанство Прилепско поле. Езерото ги имало акумулирано потребните 6 милиони кубни метри вода за да се исполни неговиот максимум. Оваа година обезбедивме вода на, и за садење на тутунот, така да оваа година е способен системот малку порано во однос на годините наназад. Акумулацијата, рековме дека е во добра состојба, исто и браната Прилеп. Браната Прилеп, значи е стабилна брана, тоа го потврдуваат професорите од градежен факултет, кои редовно секоја година вршат аускултација и елимански мерења на браната. Бидејќи браната е во полна, мислам, акумулацијата е полна, се надеваме дека нема да имаме никакви проблеми со количините на вода. Ако такви проблеми можно е да има, значи, на крајот на сезоната, негде крајот на август или почетокот на септември, меѓутоа се надеваме дека нема да дојде до тоа, а ако дојде пак ќе воведуваме рестрикции или некои дополнителни, меѓутоа до сега тоа се нема случајно, се надевам дека и ова сезона ќе поминеме одлично. Од 1 април годинава во тек било исклучувањето на договорите со кооперантите. До сега биле склучени 2500 договори, а се очекувало тој број да биде ист како и лани, и за брзо време тој да достигне бројка од околу 3500 кооперанти. Од Прилепско поле ги повикуваат сите граѓани кои што досега немаат склучено договор за наводнување, да го направат тоа во најскоро време, за да не претрпат одредени санкции. Исто така, ги повикуваат граѓаните услугата за наводнување, да ја платат до 31.12.2016 година, за да потоа земјоделците немаат проблем со исплатата на субвенциите. Од АД Водостопанство Подружница Прилепско поле најавуваат и тоа дека наскоро се очекува проширување на системот за наводнување со изградба на две нови мини акумулации. Имаме 6-7 проекти во таа инвестициона програма, од кои се надевам и сигурна сум дека оваа година ќе се реализираат двата кои одамна ги спомнувам, значи изработка на проект за микроакумулација Селце и микроакумулација Манастирска. Таа е над Дабничка река, значи акумулација на Дабничка река, со што би се собрале водите од дождовите кои што влегуваат во Дабничка река и ја полнат градска река, со што би се намалиле количините на вода и би се спречило она полнењето на градска река во градскиот дел. Сигурна сум дека оваа година ќе се направат тие проекти, па здравје Боже, до година ќе да почнеме со изградба на тие две акумулации. Исто така било предвидено и одредено модернизирање на системот за наводнување и набавување на одредена тешка механизација, која во иднина би послужила за чистење на каналите за одводнување.